9 февруари, понеделник, добро вечер. Актуелната надворешна политика, но и внатрешните случувања, вечерва политичка емисија, политичка анализа, преку ставовите на моите соговорници. Одам со најава во интерес на времето веднаш. Од мојата лева страна, Маријан Ѓорчев. Добро вечер. Добро вечер. Имавме дилема со колегите од режија како да ве подпишеме, па реков како поранешен амбасадор, но ве знае јавноста и како дипломат, и како пратеник, и како висок партиски функционер, и како градоначалник. Ви благодарам за прифатена покана. Од мојата десна страна, Мерсел Билјали. Добро вечер, ви благодарам и на вас. Благодарам. Се договаравме на дворешна политика и ве малку да ја вратиме во игра, да ја прокоментираме, но ќе ми дозволите она што последнава недела го привлече вниманието на јавноста, а се уште има многу непознати како тема. Сум ја запишала аферата марихуана, бидејќи така се дефинира во јавноста. Прашањето исто за двајцата, и за Ѓорчев и за Билјали. Запленети 40 тони марихуана на домашен терен, се уште не знаеме, како што вели премиерот, дали онаа пронајдена во Србија, тие 5 тони се од Македонија изнесени или со потекло од Македонија. Многу прашања има во јавноста. Например, законот вели дека кај нас е недозволено поседување и употреба на дрога, за 1 грам ќе биде некој притворен. Ние за оваа мега афера со вакви размери, досега, барем до овој момент, немаме информација од надлежните институции, од истрагата, дека било кој е повикан на разговор или имаме приведување или притвори. Сега моето прашање е дали сведочиме на една објективна истрага, дали колку ќе биде важно ова да добие завршница. Еве пак малку вовед правам не случајно, бидејќи од партиската говорница на ВМРО ДПМН, тоа е партиска говорница на премиерот Мицкоски, имаме сериозни обвинувања на адреса на поранешни премиери. Еве Ѓорчев, со вас да почнем. Па најнапред тој дел околу законската легислатива за регулирање на производството, фабриките кои што работат со тој продукт и легализацијата на марихуаната, незиното производство, неколку фабрики нели се отвори во Македонија, во технолошката зона, во некаде низ Македонија, тука има во Бунарџик. И мислам дека тоа е нешто што представува во даден простор и време некаква, би рекол, законска рамка која што требало да овозможи целосно покритие во делот на да се спречат било какви недозволени трансакции со тој продукт, производството на марихуана. Веројатно и во минатото се правели такви трансакции помеѓу Македонија, Србија, Црна Гора, но овој пат обемот на тоа што представува за пленетата количина на марихуана, значи над 40 тона, плюс тие 5 кои што исто така српски државјани кои што соработувале во Македонија, имале фирма, со која фирма соработувале, како соработувале. Факт е дека тоа беше донесено како закон, имплементирано, изградени фабриките со олеснување, со давање на некој начин во тие технолошки зони, знаете како имате субвенции таму, со една акламација дека акламативна поддршка дека тоа ќе донесе извозен импакт во македонската економија и дека тоа ќе значи, да речеме, поголемо производство, раст на индустријското производство во Македонија, што е, се разбира, нужност за нашата за здравување на македонската економија, но се покажуваат и некои слабости кои што веројатно се последица на недоречености во законите. Јас не сум ги читал законите за тоа производство, но очекувам каква разврска треба да имаме, бидејќи збориме за 40 тони. Јас лично ценам дека тука ќе биде сериозна истрага, да се поврзат целокупниот синџир од самото производство, кои се тие лица што и организирале трговските, би рекол, аранжмани, кои се крајните корисници на тој продукт во Црна Гора, во Србија, на други делови во Западен Балкан или вон Западен Балкан. Каква е поминале границата, да, кој стоел за тоа, со какви, дали имало помош при такви действија, тоа се дека го утврди истрагата, но јас сум убеден дека ова е еден добар пример за да се воочат прво контролни механизми за нешто што изгледа на прв поглед дека беше сосема легитимно и сосема легално, меѓутоа во пракса покажува многу слабости и токму истрагата треба да покаже
кој и како треба да одговара за сите овие пропусти и во минатото, а многу важно е да се каже и угледот на Македонија во дел, затоа што другите земји околу нас се уште не стигнале таа фаза на легализација на употреба на само да потсетиме дека ова е строго регулирана дејност, дури има и законска облигација дека тие фабрики се чувани од надлежни институции, се подложни на постојани контроли, дека може внатре да се влезе, лиценците се обновуваат, се реобновуваат, фабриките однадвор се чуваат, значи не зборуваме за 5 грама, не зборуваме значи за 40 тони, тоа се пакети и пакети, и ние до овој момент не оперираме со ниту едно име, на ниту еден газда, од ниту една фабрика, од каде што е запленета оваа количина, додека српските медиуми веќе си ги објавуваат имињата. Ако очекувате некој име од нас двајцата, тоа најмалку ќе погодиме. Значи не сме ниту експерти ни да. Тезата, јас сега прашувам како јавност, како е можно тоа? Се работи за нешто што и тие кои беа опфатени на тоа не беа до крај информирани дека што треба да прават, кај треба да, кој е пазарот, како се спрема стоката за пазар, дали се обработуваат дополнително на оно што се вика масло, која служи за медицински цели, па и таму има категоризирање и што и да кажем, мислам дека оно не е тоа, а начинот на тоа како беше сервирано јавно, мислам да е голо она ефтина политика, значи се работи за дрога која припада на XY таму, апсолутно тоа е недозволиво. Но кај нас тоа стана прва реченица на сите портпароли, кој за секоја слабост никогаш не става прстом на кај себе како одговорен, туку на кај противникот или опонентот и конкурентот и така натаму. Значи таа е лоша навика и дава еден преседан кој потоа не се лекува, ќе продолжи понатаму. За секоја видна не ќе бара друг одговорен. Да кажете дека со леснотија од партиски говорници слушаме обвинувања од друга страна, не значи можеме... не, по никој случај не треба да спомнеме име, па дори и субјект. Ние треба да работиме на тоа стручно, одговорно, компетентно и законско. И потоа ќе излезете на пресконференција и кажете за што се работи. Секој друго, значи луѓе ќе се заситат од тоа, нема да веруваат веќе на тоа и не верувам дека некој верува на тоа. Секој гледа дека тоа е една игра голо политичка и не значи ништо, несериозно, значи се дискредитира и тој што го каже и оној кому е наменето тоа. Значи треба да престанеме, тоа е неверојатно лоша комуникација која за жал ќе продолжи да ги инфецира и другите структури перманентно за се и се што ние ќе најдеме. Двајцата како ќе биде важно јавноста на време не од партиска говорница, туку од говорница на институциите да ги добие овие одговори што јас гласно и логично ги поставува секоја јавност. Добро, за одговори јас не очекувам толку брзо. Одговори треба да добиеме можеме да правиме политика и да велиме оваа фабрика е блиска до овој, ова овде фабрика е... Тоа веќе го кажав, тоа е недозволиво. Апсолутно недозволено. Одговорите од институциите, дали имаме внатрешна контрола, например во МВР и во Царина, дали имаме направен увид во камерите, кој ден како поминале камионите. Луѓето утре ќе барат, овие луѓе кои јавно ги назначивте таму на вашиот прес, сега слободно се шетат, доаѓаат границата да поимаат што е со нив. Значи, самите станувате несериозни и тука не велам дека е само еднонасочно, дека другите се тотално невини. Комуникација меѓу нив е во доста низок ниво, што реално е одраз на тоа севкупната ситуација што ја имаме во државата. Тоа ни е катастрофа, значи ние за жал после колку 35 години и повеќе, наместо да покажеме прогрес, сега мислам и пред Полска. Ние сме последни. Значи, разговараме, за ова. Во овој контекст, кога збориме за високопрофилна корупција, битка со високопрофилен криминал, и ова ќе го сврстиме во тој корпус на видови на криминал, бидејќи зборуваме за компании кои што имаат легални лиценци од државата, голем бизнис и така натаму, како дел од таа битка, од тој фронт,
Сега, како една од клучните карики е да добиеме, како велат од владата, непристрасен, објективен, ефикасен, ефективен и државен јавен обвинител, мислам 9 поред од во независноста на Македонија, 9 поред. Може да ги изброиме. Се обидов и за тоа, мислам дека не карикирам, како бројка, кажав чисто податливо, дека го добиле 9-тиот републички јавен обвинител, постапката е започната, сите експерти велат, ќе биде многу важно на во кој формат и како Советот на јавни обвинители ќе ги оценува 5 кандидатури во име на таа транспарентност, за да се елиминираат тие субјективни партиски бизнис влијанија при изборот. Колку ќе биде важно да добиеме републички обвинител во чии очи ниту власта и опозиција, и власта и опозицијата ќе бидат еднакви пред законот. Ова утопистички е знам, но еве да му дадеме контекст. Тоа е вака да ги наброиме, значи Трпеновски, Бундалевски, Марко Павлевски, Джиков, Шврговски, Зврлевски, не Прчевски, Шврговски, Зврлевски, Јолевски и Коцевски. На крајот 9 се точно се 9 обвинители и многу е важно тука да дадеме една генеза на тоа што е јавното обвинителство во Македонија. Ретко кој за тоа зборува, сите зборуваме само за нешто друго, за квалитет, за нужност од тоа, меѓутоа факт е дека јавното обвинителство е дел од јавната политика во македонската држава. И како што е собранието надлежно да води грижа со закони за јавната безбедност на граѓаните и сигурност и квалитет на животот и слично, обвинителството во делот на кривичната постапка, тоа пак го гони криминалот, корупцијските афери во делот на токму таа јавна безбедност, од друга страна обезбедува, ја спречува даночната евазија, правилно прибирање на даноци, избегнување. Битно е да кажеме, на републичкиот обвинител. На државен републички го викаме државен обвинител. Сега тој државен обвинител треба да биде компатибилен со собранието и со владата. Зошто? Затоа што тој е представник од една страна и на државата, тој е државен функционер, сите обвинители се државни функционери. Добро, на предлог на владата е таа листа за државен јавен обвинител. Не, тие имаше јавен конкурс сега. Да, добро, преку конкурс, но владата го концепира. Го проследува до Високиот обвинителски совет. Не, ве прекинав, кај тезата мора да бидат блиски, компатибилни. Не подредени, компатибилни. Зошто? Затоа што ако не соработуваат обвинителот, еве зашто го кажам примерот, јас сум тој човек кој што многу ги следел прописите во Германија, Австрија, Грција, Бугарија. Зошто министерот за правда во Германија и Австрија, тој го определува кандидатот, за да обезбеди нивниот Бундестаг и нивната влада да може да соработува со обвинителите. Многу вака ми звучи, сега би ве прашал овие 9 обвинители, знаете како се заминува од позициите, со какви образложенија? Заради ова блискост, компатибилност со власта. Ама сега вака, не компатибилен со правото, не со власта. Значи, со владата, со собранието и со владата. Ама тоа се институции демократски, независно кои се таму. Во собранието имате и опозиција, имате и позиција, имате во владата, имало често коалициони партнери. Јас сакам друго да укажам во Македонија. До вербата, кон обвинителството треба да почиваме и кон да гледаме како другите системи работат во Европската унија. Зошто едно е Франција. Во Франција се бира, ако е презатски систем, обвинител од владата го бира. Во Грција го бира, да кажам сега, видете сега, зошто е го кажам ова? Ние секој имаме нихилизам, дефетизам, па нема да биде добро, па обвинителот е сгрешен. Едноставно треба да сватиме дека ако не соработува обвинителот со владата и собранието, да учествува во изготвувањето на законите, да прави хиерархија во тоа, ако го знаеме, тогаш тој, ако не функционира, ако е контра, ако оди во обратен, тие треба да одат во ист уставен правец, да штитат јавната безбедност, тој во својата кривична политика, и на тоа е потребно да собираат. Сега тоа има и истрагата, порано имаше истражен судија. Ние направивме многу реформи во Македонија што ги подценуваме. Од нотарската верификација за нотарите, законот, од сето тоа што го направивме, меѓу другото и за обвинителите со обвинителскиот совет. Сега, дали до крај таа реформа обезбеди доверба кај граѓаните дека тоа е независно, ќе биде независен, дека тој ќе биде целосно, би рекол, во својот има стручен и професионален легитимитет, но нема изборен легитимитет.
Изборниот легитимитет му го потврдува токму Добро. собранието кој што има демократски легитимитет. И ако така гледаме, јас сум убеден дека ние постепено, јас паметам и со некои од обвинители се знаев лично, да речеме со господин Джиков се знаеме долги години. Значи, јас сум убеден дека квалитетот на нашето правосудство во делот на реформите што ги правевме од 93-та година, имаме Републички судски совет, Државен судски совет, па сега обвинителски, ние одиме напред и убеден сум дека и овој процес преку јавен конкурс предлогот до Ама обвинителството. тоа дали е гаранција, мојата поента е дека ќе добиеме Знам што ви е објективно поентата. решение. Ќе Вие добиеме- велите систем има, па системот сме ние. Не. Системот се луѓето, Да, системот се обвинителите, нивниот интегритет. Демократските институции. Тие обвинители се државни Ние ги кариерни имаме. службеници. Знаете што мислам дека системот е? Системот е тој обвинител да има обуки. Системот е тој обвинител да отиде да види како работи обвинителството во Германија, во Франција, како работи во Британија. Системот е тој обвинител да биде обучен, да има како сега што направивме со Академијата за суди, и тој обвинител да биде неприкосновен во своето знаење. Тоа е системот. А друго, ако ние бараме од обвинителот, тој да биде целосно... Може да биде и со најпрестижните сертификати, ако го нема личниот интегритет. Па добро, за И тоа... се на линија, како што велат самите обвинители, на линија и со бизнис и со политички структури за влијание. Тоа секогаш е можно тоа. Имавме ние и во други случаеви, во други земји, например, обвинителството на Европскиот, да речеме, кривичен суд, побара од Урсула фон дер Лајен да ги достави документите на низиниот телефон за аферата со вакцините. Значи, пазете, вие секаде го имате тоа. Прашањето е зошто ние во Македонија секој се сомневаме дека не сме направиле доволно да го подигнеме Да му нивото. дам простор на Мерсел, ја можам да почнам еден по еден обвинител, например Прчевски изјави, изгледа јас сум последната будала што прифаќа да врши оваа функција, например таа е негова реченица, или Шврговски имаше една реченица кај што рече па добро, нормално е да си имам јас комуникација со власта, и дел од тие обвинителите во име на таа објективност од позиција на обвинители водеа случаи во кои подоцна се појавуваа како бранители и адвокати од високопрофилни случаи кои што ги воделе како обвинители. И сега ја прашам ова што велите сегде тоа се случува. Може и кај нас да се случи, ама прашам кај нас дали е тоа состојба, а не исклучок на ваквите состојби во јавното, републичкото јавно обвинителство. Ајде, Билјан. Мислам дека клучно е тука како да дојдеме до реално независен јавен обвинител, кој нема да биде во служба на олигарсите, партиските структури, власта и така натаму. Значи, не случајно тој орган, заедно со судство, значи се смета за независен. Ако стои зборот независен, значи тогаш партискиот елемент треба да стои многу подалеку од тоа. Таа независност најмногу можеш да ја наруши партиската структура, од која директно зависи дали ќе биде избран или кога ќе биде разрешен или дали ќе биде разрешен. Значи, тука мислам дека ни недостасува комплетно функционален систем, вклучително и уставот. И постојниот устав не гарантира дека ние можеме да избереме независен јавен обвинител. Затоа да се движат во ист уставен правец сега. Така, не можете да избирате јавен обвинител со просто мнозинство како сега се определува со уставот на државата. Значи мора да направиме еден триаголник. Нема две држави во светот кои имат ист систем на избор на јавен обвинител. Ниту можеме амблок да скопираме некој модел. Значи ние мора да имаме прво добра волја да ја проучиме состојбата, да се создаде таква институција која е многу важна. Први, според моје мислење сега е, значи, треба со посебно мнозинство, што претпоставува и смена на устав, промена на устав. Значи, не може да избирате обвинител со просто мнозинство на собранието. Значи, мора да двотретинско мнозинство. Една варијанта што Заев го кажа по тоа, мислам дека не функционира, или тој можеби носи дел одговорност на тоа што не функционира, дека треба да биде предложено од опозицијата. Од редовите на опозицијата. Да, и тоа е окей. Значи, кога реков триаголник, тука, значи, освен владата, треба да биде делот
согласноста и преседелот на државата. Треба и она фелата да биде. Значи мора трите критериуми да ги ставиме у некаков баланс за да изберем човек кој стварно не така само не и не треба да биде близо нити со власта, ниту со опозиција, ниту со структури кои влијаат у власта како центри на моќ. Треба да има свое достоинство, а кога ги мешате и колегите, значи кога и тие дават некако мислејте сегмент, најверојатно со тајно изјаснување тие ќе се определат за личност кој значи, кој има свој ја, кој има свое достоинство, кој е професионално подготвен, кој има храброст, тука треба и храбар човек, значи. И што е најлошо? Во обвинителство, па и во судство, посебно важи за обвинителството. Нас ни е многу тенка законската определба дека за непостапување или несоветно постапување се бара одговорност и тоа првенствено политички да се разреши или не знам. Да, и тоа сведочиме малте не во сите дело, значи тоа е кривично, тој треба да одговара кривично за непостапување или несоветно постапување. Ниту една постапка немаме, а обвинувања партиски и политички имаме. И тука е болеста, што и друго да кажеме. Треба ли да се закне малку таа регулатива? Сега, вака да не зборуваме за судството како да ужива 50 доверба во граѓаните, зборуваме за сегмент кој ужива 2% статистичка грешка доверба од граѓаните. Овој начин на континуирано подобрување на би рекол, целиот правосуден систем, пред се со вклучување на фелата, односно, значи, струката, пак стручна и професионална компетентност, сепак со обвинителскиот совет и со Републичкиот судски совет. Судскиот совет е многу постар од 93 година, обвинителскиот во понов мандат, но мислам дека полека го заузима своето место. Прашањето е дали неговото мислење на обвинителскиот совет треба да биде одлучувачко или треба да биде само како да кажем, како препорак. Ако фелата има одлучувачка улога, така е во Словенија, така е во Хрватска. Да, но кај нас не, кај нас дава оценски, ја дава оценката. Пак ќе кажам, кај нас е пак тој австриско, германско, грчки, така. Да, ама сведено е тоа, дава совет на обвинители и владата го испраќа предлогот до собрание, до собраниска комисија за избор и именување сме биле во собраниски процедури. Во собраниска процедура. Од адреса на влада во адреса на адреса на собрание. Со мислењето обвинителскиот кој не е облигација никаква, се разбира. Но важно е тоа мислење. Значи, она што кажа Мама, тоа дали ќе го промени мнозинството, сигурно нема. Ако тие едногласно решат, и ако едногласно решат, дека стојат за тој кандидат, за даден кандидат, тогаш малку потешко ќе одине, што не... Тогаш ќе значи дека тие имаат полна доверба во таа личност, тој на крајот ќе им биде и шеф нивни на целото обвинителство, на сите, на организиран криминал, на основно, на вишно, на сите ќе биде, и тоа значи една целосна доверба на струката. Добро, двајцата да ве прашам, ги знаете кандидатите кои се сега, имаме од бившо СЈО, таму имаме и судија кој мислам дека беше дел од судски процес и има одлука, обвинителска одлука. Вака како ги оценувате кандидатите? Профилираме, можеме да препознаеме некој, ние можеме сега да маневрираме, бидејќи сите тие се во фаза на кандидатури. Сепак јас затоа реков, јас не сум од таа фела, не можам да дадам такво мислење, че го ценам мислењето на обвинителскиот совет и би бил од моја ъгла на гледање би било многу добро за Македонија ако тој се произнесе, би рекол, со голем степен на едногласност за одредена личност, ќе му даде, пак ќе кажам, професионален и стручен легитимитет. А демократскиот легитимитет ќе му го даде собранието. Сега, ако навлизаме составот на обвинителството, на советот на обвинителите... Сега јас би се оплатил со $1.000.000 кога би ги имал тие пари да ја изабере Ленчета, која, според мојата природа, бар како опозиција перманентно, дури кога сме дел од власт, ја настапувам како опозиција секогаш и ја посакувам, значи, да се даде можност на тие луѓе кои се има свој ја. Значи, не се послушници, не е кичма многу лесно, што во видео се покажа дека во минато тоа такви имавме полно, имавме смешни јавни обвинители, тоа сеќавате. Значи ни треба стварно силен човек од која власта комплетно ќе се треса, криминалците
ќе се тресат од нејзе. Нема да се надеват на кофер, на подмитување, тоа што видовме, се дискредитира комплетно специјалното видео. Беше катастрофа. Значи, мора, ама за да дојде до таква личност, стварно треба да има добро, да сакате државата, да сакате напредок. Да ги оедностава, да ги да имате процес на елиминирање постепено на сите криминални структури кои на жалост ние сме нивни заложници. Затоа не случајно ние како втора држава меѓу 17 држави од источниот блок сега сме последни, до многу последни. Албанија беше многу задна, сега е понапред и првенствено поради тоа што криминалните структури биле многу комотни се однесувале, оти не се плаши од никого, оти дури влијаеле кој ќе биде јавен обвинител. Се плашам дека и сега отприлike такви ќе се случи. Да, првиот дел од емисијата сакам да го заокружиме со ова, бидејќи во вториот дел продолжуваме со малку надворешна политика да видиме нашата позиција, реклами, почитувани, па се враќаме за кратко. Да, продолжуваме со вториот дел. Ајмерсел со вас. Премиерот ја повтори деновиве изјавата, додека сум премиер под вакви услови уставни измени нема, ова постојано го збориме и го коментираме во анализите. Повторно во Бугарија се искомплицира политичката сцена и некако добре дојде, но не дојде, бидејќи сега пак се враќаме на она нарација Бугарија нема стабилна влада, не можеме да го почнеме процесот на преговори. Во меѓувреме, еве да се подсетиме, Црна Гора последен пат кога читав 13-тото поглавје го затвореше. Албанија последните поглавје веќе ги затвора, кои влезеа во еврозона од 1 јануар. Бугарија влезе, бесплатен роаминг на крај од минатата година, кои беа Грузија, Молдавија горе, и ние овде сега за сега се држиме до овие две поенти. Гаранции од Европска унија, од Брисел, да не се задира со нови идентитетни или јазики така натаму и нови вета од субјективен карактер, а во меѓувреме дома ние сами ќе си ја вршиме реформата и задачата. Мене ми се допаѓа премиерот е конзистентен. Значи, премен да ја спомна таа реченица, додека јас сум премиер, нема ова случај, обстои на тоа. И тоа е добро, значи, политичар да обстои, дури да е погрешно тоа. Значи, важно да обстојат на зборот. Но ситуацијата каква е, значи, треба да седнат, сериозно да се анализира со себе. Значи, многу што е променено. Значи, геополитиката кардинално е смената, радикално е промената. Сега мора да кажем дека меѓународната заедница не е тоа што беше пред 5 години, пред 10 години. Не знам дали воопшто имаме сега меѓународна заедница. Значи, ако меѓународната заедница символизира првенствено меѓународни организации, првенствено, уште попрвенствено, значи Обединените нации со целокупната структура, значи Генерална собрание, Совет за безбедност, суд и така натаму, па Светска банка, па меѓународна организација на трудот, на трговска и така натаму, значи сите тие веќе не функционираат. Дали сте слушале, ево последниве година дена, некој изјава од генералниот секретар на Обединените нации. Од кој береш? Дури јас Израел му жртвите нешто мислам во Израел Газа дури Израел му забрани да влезе во територијата, нивната територија, што апсолутно е недозволено за ниједна норма. Ама се покажа дека нема веќе такви норми. Значи не постои таа организација. Таа у папир постои, у артија постои. Таа е веќе нефункционална. Значи во такви ситуации, ако немаме функционална меѓународна организација, ако немаме Совет за безбедност, ако немаме вето во рамките на тој орган како што се вика Совет за безбедност, тоа што имаме? Имаме закон на посилниот, на помошниот. Помошниот такви систем сме имале во 17-18 век. Тоа што има многу војни. Но после многу жртви се договарале најмочните, значи тука се границите завршат. И сега. Моето прашање за уставни тогаш е тотално безпредметно.
Не, вашето прашање е Во одлично ваков контекст. поставено. Не, Одлично мислам, поставено. Не без дека поента, не оставите- моето, на не дека- јавноста прашањето само и тој воопшто дел новинарите. ваше, мислам дека треба да ја коригирате, дека во Бугарија ето пак имаме избори, што пременно се повикавме и во минатото. Ето бугарите беше сега владен секој народ 6 цело месеци, време. ама нас Тоа е сега погрешното ние тоа. немаме работа со бугарите. Ние сега имаме работа билатерално со Европската Унија, со институциите на Европската Унија. На Бугарија веќе е дел од таа структура и е завршена таа работа. Тоа е веќе е делегирано во органи на Европската Унија и Европската комисија и Совет на Добро. Европска Унија или Европски совет кој орган кој го представува, значи шефовите на државите или шефови на владите. И значи тоа што е наша обврска не ги тангира дали бугарите имат влада или немат влада. Оти немаме ние работа со Да бугарите. поентираме за да можеме малку да допреме до евроинтеграциите во суштина. Преговориве вака, преговорите. Како да го поставаме да звучи едноставно, живи се интеграциите на земјава во моментов? Вака јас ќе почнам многу пластично. Значи, таа ќе тргнам од субјективно-предикатната логика на Аристотел. За да со состојбата на нештата треба да има доволно причини. Причините за македонскиот пат кон ЕУ, поточно почна кон Европската заедница, е во јануари 1992 година, кога 12 членки на Европската заедница, тогаш без Австрија, Финска и Шведска, со Грција и Португалија и Шпанија, кои се додадува на 9 стари, решија во Лисабон со декларацијата дека Македонија не може да преговара со Европа додека не го смени името. Тоа се доволните причини кои што го формираат нашиот европски пат 35 години, од јануари 1992 година. Ако имаме таква причина да се после продолжува 93-та барање да влеземе во Обединените нации со кратенката поранешна Југословенска република Македонија, па продолжува 95-та со промена на знамето, промена на уставот член 49, нема да се грижиме за малцинствата во соседните држави, па продолжува со промена на името. Вие перманентно имате 35 години доволно причини да ве спречуваат вас да одите кон Европа по патот на нормална европска држава, чиишто идентитетски аспекти, тоа се знаме, име, химна, да не бориме сега кои се тие државнички атрибути, на Македонија се перманентно оспорувани. Ако е така, имате два патишта, викате дали се живи. Живи се. Едниот пат е да попуштате, и ние попуштивме многу пати, мислам, тоа треба да се истакне во Европската Унија, затоа преговараме, затоа стигнавме у време на војна, Европската Унија ни даде шанса, у време на конфликт, кој што беше имплантиран, не е битно, но имаше конфликт, ни даде шанса на 9 април да подпишеме меѓународна спогодба за стабилизација и асоциација. Тоа е правниот фундамент 2001 година. Вториот правен фундамент е кандидатското членство 2005 во декември, сум бил свидетел на двата настана. Третиот правен фундамент е 2008 година Европското партнерство за мир. Словенија беше председавач, таа ни помогна. И ние си одиме по тој пат. Во меѓувреме се случува ова што кажа господинот Мерсел, значи господинот Билјали, значи се случува ние да пристапиме кон два билатерални договора 2017 во август и во јуни во Мнивице 2018, со кои што ние билатерално мултилатералниот процес на вклучување на Македонија во ЕУ треба да ги решиме проблемите со Грција и Бугарија, за да можеме да ги откочиме, односно се создаде преговарачка рамка која што ги вклучува во себе и билатералните преговори со Бугарија и Грција. И сега, ние, по мене, Македонија, јас исто се согласувам со господин Билјали, исправен е ставот на премиерот, доста беше со попуштање 35 години, ај сега да видиме, ние дадовме толку многу, како ни една друга држава, едно е вие да смените текот на реката Хрватска и Словенија, односно да дадите маргина 100 метра лево и десно, дали на полуостровот Истра реката тече лево или десно, ама друго е да смените знаме, да смените устав два пати, да смените име, и сега ви се поставува прашање, предуслов од држави кои што не представаат малцинства, не признаваат колективно здружување на граѓани, Бугарија и Грција, да ви кажат, ставете го во уставот
бугарското малцинство. А во меѓувреме, таа иста држава која што го бара тоа од вас, има два, не можам да кажам колку, јас знам на времето пред 20 и неколку години, некои од тие луѓе што ги познав јас од Домо и Линден, граѓанско здружение кои што бара 20 години право не на партија што имат бугарите во Македонија, не на клуб, барат граѓанско здружение, бугарско граѓанско здружение на бугарски граѓани кои што индивидуално сучествуваат како македонци. И тоа право е, оно што кажа тука господин Билјали, им е оспорено и покрај тоа што има пресуда на Меѓународен суд за човекови права во Страсбург. Сега, но логично е Македонија. Барање е да се почитуваат тие. Нашето барање да биде, ако сакате да бидете фер, ако сте држава членка на Европската унија, ако сакате ние имаме два правци и билатерален преговори со Европска унија, сакате да ние да ги ставиме бугарите во уставот, признајте ги вашите легитимни обврски кон Судот за човекови права во Страсбург. Вие тоа мора да го направите како членка на Советот од Европа. Инаку може да бидете исклучени, како што беше исклучена и Русија. Значи тоа е тоа. Значи Македонија мора тоа да го бара од една страна, а од друга страна мора да пристапи од друга страна преговори со Брисел, оно што го бара, да речеме, иста е ситуација само што кај нас човековите права и граѓански слободи. Ние мора да бараме од Брисел гаранции после толку многу отстапки во овие 25 години, после толку многу преговори, да кажеме, чекайте бе луѓе, како ние ќе одиме напред, ние живи се преговорите, правиме реформи, но до каде ќе ги правиме тие? Ајде за да поставам прашање, да. И ја мислам дека потполно се согласувам. Тоа е некој пристап, два пристапа се тие. Но со една исклучност, дека јавноста се храни превише со тоа дека тоа само нам ни се случува. И дека некоја заедница, како која се вика случајно Европска унија, ни прави голема неправда, се условува од една држава членка која генетски, претпоставам, јазично и културно многу се блиски македонците со бугарите, бар според мене, албанците од Косово и албанци до Јужна Србија толку многу се разликувале. Сега медиумите го прават јазично, културолошко, музика, пеење, облекување. Ама сепак една нација, ама не навлегувано, тоа е чувство. Едно е важно. Значи, не сме да се прати порака дека само нам тоа се има случај. Не е така. Ајде да видиме што се случи на Хрватска. Пред Хрватска, нели, беше примена соседката, членката Словенија. Потоа имале проблем со Пиранскиот залив. Значи, со територијалното море меѓу двете држави. Ама еве како што вика Ѓорчев, сега не исто за парче текот на реката и заливот да го решаваме, или да задираме во атрибутите на државноста. Сега, почекајте, ќе дојдеме до тоа. И, значи, 2 години загубија хрватите, процесот беше запрет, и им текна дека треба да се најде решение. А како? Со арбитражен суд. И некако тоа го решиле, па сега пак и да проблеми, ако веќе државата е членка, дека судот бил корумпиран. Пример дека не сме осамени во... Значи, второ, во Албанија, меѓу Албанија и Грција, имат сериозен проблем околу огромна територија на територијално море. Блиску до Корфус, северниот дел, значи од Корфу, од Крф. Тука е спор. Тука, значи, ако се иде по наша логика, веројатно и Албанија треба 50 години да почне да влезе таму. Но, многу едноставно, да ја прочитаме Конвенцијата за правот на морето, таму еден дел пише убаво. 2 или повеќе држави, ако имат проблеми околу спроведување на оваа конвенција, вклучително и за територијалното море, треба да се обратат до Меѓународниот суд за правото на морето со седиште во Хамбург. Ние тоа можеме да го направиме. Па не може тука, значи вие давате територија, не се согласувам со тоа. Значи давате територија. Ги имаме сигналите, веќе Брисел е толку јасен. Прифатена ви е преговарачката рамка. Ама гледа дека не сакаш да ме слушаш. Не сакам да попрецизни да бидеме. Не мора да се согласаме, послушајте ме до крај. Многу е потешко да давате територија отколку, не знам,
символи, идентитети, што се флуидни работи. Државите, нациите ги менуваат тие работи, за мене не представуваат. Територија е многу важна работа. Со Србија, знаете, Србија била многу зад нас, сега е многу пред нас. Иако сега имат проблеми, веројатно и ќе смени и власта таму, но нема пак да влезат во Европска унија ако не изнајдат конечно дефинитивно решение со Косово. Значи тоа е болно за нив. Значи ние мора да прифатиме дека тој процес мора ние да ја завршиме. Нема никој друг, не дека некој сака тоа од инаетот и од како лош пример. Едноставно, значи, така функционира таа организација. Или сакаме да бидеме таму и ќе се однесеме по тие правила, или ќе кажеме да не сакаме Европска унија и така. Значи вака, ние тука со вас сме зборале, госпоѓа Анета, значи, поентата е дека ние не сме во делот на тие миленичења, како што беа некои земји од типот на наши соседи кои што влегува во Европска унија по брза лента, како што сега се прави со Украина и Молдавија, како што беше Кипар, Бугарија, Романија. Ама тоа се политички одлуки сега. Сега токму тоа е. Значи ова работа сега што се поставува за Македонија и не само за Македонија, тоа и за Албанија, и за Црна Гора, и за посебно Албанија, Црна Гора и Македонија. Србија точно е тоа дека има територијален проблем кој што тешко ќе може да го реши, ако го реши дури тогаш ќе може да преговара. Босна исто во тој дел, но ние три држави, две преговараат со ЕУ, ние не преговараме, но сме многу блиску во делот на економските показатели, во делот на мониторинг за човекови права сме многу блиску. И сега треба тоа да се направи дека да престане таа мимикрија дека секој си оди по мерит систем, не е така. Украина не оди по мерит систем. Украина нема ни демократија, нема ни почитување на човекови права, нема ни економија, нема ни параметри, има воена состојба, а оди кон Европска унија. 10 милиона. Не, тоа е друго прашање. Збориме за мерит систем. Значи, се е политичка одлука. Македонија има шанси и тоа треба спомена да се инсистира. Ние имаме направено многу работи, немаме територијални проблеми, немаме проблеми со соседи во друг аспект. Ова што се говори за нас дека ние треба да го смениме уставот. Никој тоа не го направил пред да почнат преговорите. Ни Грција, ни Бугарија, ни Романија. Добро, сега ќе прекинам исто како билјали. Секогаш сме улогата на жртва. Дозволете да поставам прашање. Околните земји биле миленичења, ваму имаме политичка одлука. Вие сте искусен дипломат. Дипломатија со молење, со докажување, со еден ваков пристап дава резултат некој за евроинтеграциите на државава? Тоа го правиме 25 години. Што кажуваме ние? Не, добро, зборувам кои се последниве во изминативе 2 години, да ми кажете 1, 2, 3 чекори дипломатски што сме ги направиле и се видливи за да видиме дека сегашната власт прави нешто за деблокада на евроинтеграциите. Еве, посочете ми некој пример од активната дипломатија. Еве, кој мерит систем? Зашто мерит систем? Ама еве кои се чекорите, па ги кажат. Кои се чекорите? Чекорите се дека јасно и гласно им е кажано на дипломатите во Брисел и на министрите за надворешни работи на Корепер и на политичките лидери на средбите дека ни треба гаранција, точно затоа што зошто се укина постмониторинг за човекови права во Македонија, сме многу напред во Западен Балкан. Нас јасно ни кажа сите дипломати што дојдоа и од Брисел од пресконференции, гаранција, гаранцијата, формата на гаранцијата, што ја барате вие, нема да ја добиете. Добро. И сега ние имаме оваа реална состојба што се вака едноставно ја говориме. Обврската е на лидерството на оваа држава да каже која е нашата перспектива, кој е нашиот план на тој пат кон евроинтеграциите? Нашиот план кон евроинтеграциите е јасно представен. Значи, ние не отстапуваме од чекорењето по европскиот пат, како што некој говори, затоа што имаме фундаменти правни. Кажа, 3 се. Кандидат членка сме, втора фаза договор со асоциација, европско партнерство имаме. Секоја година има Европска комисија извештај, од Европски парламент извештај. Каде сме, што сме и што сме направиле. Значи, сакам уште да го прецизираме во дел. Јасни сме, нашите дипломатски напори се јасни. Дајте сега вие од Европа. Дайте ни гаранција, ние ќе ги спроведеме уставните измени. Да, гаранции. Значи, тоа е нашата позиција во моментот. Тоа е мултилатералната позиција. Билатералната со Бугарија, решете го проблемот со Советот на Европа. Не е наш проблем тој. Ваш проблем е. Вие имате проблем со Меѓународен суд за човекови права. Ние немаме проблем. Значи, Анета, зашто би дале гаранција ти?
Не, разговарав со познавачи на состојбите, било да се тие не се дефинира тоа надлежни. гаранција. Европска се унија дефинира ниеден орган не е гаранција. надлежен да даде гаранција. Тоа е сојуз Зашто не на може некој независни документ држави. сите земји Нема да никак. застанат форма на некој документ со кој Независните што е држави, дури да не спомне Бугарија, проблемот што конкретно го има за Македонија, ќе спомне нешто друго. Немате мерит систем. Може И да ќе го ве кажам. коша. Скада да речете покрај Значи, тие да. гаранции да Значи, биде тие, напишано тие оценуваат и како поединечно. non-paper Не и само како и да е. една додавка само. Гаранциите во делот дека во европското аки, европскиот закон, Европа е единство на различности. Дискусија за идентитет, за јазик, за култура, за историја не е дозволена. Тоа го бараме ние. Не може да има таква дискусија на седница на Корепер или на седница на Европскиот совет на политичките лидери. Тоа не може да биде. Да се согласам, веќе Тоа- го абсолвира. Па не е Значи, абсолвирано. штом се согласуваат дека во Македонија има бугарско малцинство. Значи не вели дека се бугари, веќе сите се македонскиот народ, нација. Бугарство, не се македонски. Те претендираат свој дел кој ќе се изјаси за бугари. Не може никому да оспори правото како ќе се изјаси. Така, тоа е Јас сам да основа речам со на самото демократија. тоа што треба да ги внесеме бугарите во нашиот устав се Така. легитимирам нацијата Македонија. Со самото Така, внесување на одлично, бугарите супер. е Значи, се легитимитет на прави самата нација. дистинкција. Тоа е значи многу логично. Се прави дистинкција дека не се работи за ист народ. Тука има посебно, кој има никош не се различно работело се за вида, различни статуси, различно име. Завршена приказа. Подобро не. Значи зошто ова вака позитивно го свати? Тоа ме загрижува мене. Ние, независно од ставот на Бугарија, значи јас сум го говорил тоа и во Бугарија како амбасадор, значи независно вие што мислите за нас, за нашиот јазик, нашата култура, нашата историја, нашиот идентитет, ние сме си држава со сите тертипи направени. Прво, сами сме се ослободили, второ, сами сме направили антифашистичко собрание, во антифашистичка борба, и трето, сите атрибути на Македонија се поддржани од широка народна волја од македонските граѓани на оваа територија. И нема што некој нас да не спори. Може некој да не спори колку сака. Но дискусија по тоа прашање не е дозволена. Добро, Ѓурчев, која Не е дозволена таа бе, дискусија. мола, ајде, мора Еве ќе- сега ќе ви кажам на пример за Албанија. Како во Албанија стана бугарското малцинство дел од албанскиот устав. Знаете ли? Како стана? Со притисок. Со притисок го викна Еди Рама во Софија, потоа возврат на поседа на Борисов во Албанија, ако сакате поддршка за европското чекорење, за европскиот пат, ќе пишите во уставот бугарско малцинство. Албанците Ама и беа- македонско постои. Тоа си постои одамна. Да. Ама ова и сега Ама тука ако една група се организира и сами се попиша бугари, што сакам да ви кажам како се прави. Тука ние затоа го бараме тоа, затоа што свесни сме дека треба да имаме исти критериуми, исти стандарди, исти услови кои што треба да бидат сеопфатни за Европската унија. Или ќе бидеме заеднички на масата ќе седиме, или јас треба да седам некаде на друго место и нема место за мене на таа маса. Ѓурчев, тие правила, ова што велите исти критериуми да се елиминираат политички одлуки, јасно ни е дека тоа го нема во моментот и нема да го има во догледно време. Брисел разговара нели за како беше некој non-paper за промена на методологија, за почеток на преговори, квалификувано мнозинство. Све се тоа процеси, на кои што од оваа дистанца не можеме да сметаме. Знаеш зошто? Јас и пратам овие работи изјави кои мислам дека луѓе кои не ја познаваат таа материја како функционира Европската унија. Прво за да дојде до такви промени треба да се промени уставот на Европска унија. Тоа не се вика устав. Процеси, за тоа било се процеси. Не се вика устав, ама реално е устав. Тоа се два акти. Значи договор за Европска унија и вториот договор за функционирање на Европската унија. Тоа се заеднички устав на Европска унија. За да се смени една буква од тој устав, треба согласност апсолутно согласност на од сите треба, така е. Така што и да мислиме дека е подобро, тоа е список на желби. Дали тоа ќе се случи? Сите треба да се согласат, многу тешко. Добро, кое излезното решение на анкета имаше, мислам, пред недела 2 на Социетас Цивилис беше. Добро. Имаше интересни натре бројки и поддршката на македонските граѓани на граѓаните на државава расте 73%, што знам дека изминатиот период зборувавме за растечки евроскептицизам. И сега тој тренд е запрен, па тука во студиото го прашав Трошановски,
Зошто се зголемува довербата во ЕУ? Што е мотивот? Перспективата или стравот од геополитиката? Мотивот е пред се стравот од геополитичките случувања и нагонот да припаѓаме некаде во некој сојуз заради некоја безбедност. Ама ние припаѓаме таму, ние сме кандидат членка. Ама не сме иста позицијата, не сме членка, Ѓорчев сега знаеме. Тука се согласам со Ане, секако. има еден сериозен проблем. Ние сега, тој безбедно се сега, во рамките на смените на геополитиката, не можеме премногу да се надеваме на НАТО. Оти таткото на НАТО, главното крило, ударното на НАТО е во голем знак прашалник. Како не можеме? Не можеме да се надеваме на Обединетите нации, Совет за безбедност, Европска унија и на НАТО. Ние сме членка на НАТО на европскиот континент. Извини, само малку. Мислам да ја завршам. Ако членот 5 на договорот на НАТО предвидува дека напад кон една држава, значи напад кон сите членки. Дали сега ќе се вклучи, ево, САД, ако се случи еден напад на една членка, 90% не. Не се знае. Дури се даде толкување од Трамп. Пред едно време кажа, да, ние може да помогнеме со оружје, да му нема тоа, значи објавува војна. Трамп беше од дека се останува Евроатлантскиот сојуз, како се вели, компактен, дека тоа е фасадата, убавата фасада. Натрешноста е многу подобра. Сега видете, Европската унија е потребна на Македонија затоа што сме ние делови од европскиот континент, дел Балканот, и тоа е многу важен дел. Јас не говорам само за нашата македонска држава, говорам и за Албанија, говорам и за Црна Гора, реков, Босна и Србија се малку потешки случаеви, од други причини. Но ние сме континенталниот мост кон Блискиот Исток и кон Азија и кон Африка. Единствен континентален мост. Добро, тоа е и Мароко, ама сепак е морски мост. Мароко и Шпанија. Значи, ние сме тука и ние сме предворието на Европа. И многу е важно Европа да свати дека безбедносно и геополитички, и геостратешки, секако, ние сме важни и заради Турција, кој што е силен играч на овие простори, многу важен член на НАТО и многу важен кандидат член на Европската унија заедно со нас од 2005 година. Турција е членка на кандидат со нас од 2005 година, а Турција е силен фактор на стабилноста на овој регион, заедно со нас. И затоа ние треба да го гледаме тој процес интегрално. Во овие геополитички состојби, Македонија многу лесно, пак ќе кажам, заедно со Албанија и Црна Гора, може да го пречекори прагот на Европската унија, ако Европската унија има политичка волја да го реши така. Значи, сакате да речете дека сите механизми, клучот е во Брисел? Да. Во Сите. Брисел. Ја мислам дека клучот дека е нас. И точка. Значи, мора да смениме уставот и да покажеме дека сме, структура која заслужува да биде дел од Европската унија, како шта функционира. Замислете со ова и наед. Значи, и со друштво, кај што треба да ве примат во еден клуб и знае дека вие сте големи наедчија, а се одлучува со консензус. Одма ќе рече, нема да го примеме, овој ќе ни прави проблем. Големи наед има. Значи, прво, во рамките на Европска унија, и сами да го кажат, ако разговарат со нив искрено, да кажат, слушај, и таму има да ве примат гласот, имате голем и наед, и ќе блокират. Мисля, дали е инајте Ама принципиелен тоа е став, натрешно политички став за сега. принципи. А тоа е перцепцијата, вие За мислите дека. принципи зборуваме се, не за име, принцип. Еве, Ама Грузија... ние, зошто не ја завршиме нашата задача? Ги ставиме бугарите во уставот. Нема проблем, ние ќе завршиме нашата, не ама го и правиме. бугарите нека го завршат своето. А што имат тие да завршат? Како што има да завршат? Тие се согласни со тоа дека македонска нација е друга нација. Јазикот е прифатен. Ја завршија работа. Не е прифатен, пишува прифатен, пишува таму пишува. Знаете кога ќе тоа е Таа фуснота само голема. за една крат да употреби веќе не се користи. Знаете, вие сте барем искусен, знаете дека во поглавје 34 Official Languages of European Union треба да влеземе во поглавје 34 дека македонскиот јазик е официјален јазик во Европската унија. Додека тоа не стане македонскиот јазик таму, ние не можеме да пледираме да кажеме дека јазикот, а секојаш бугарите може да гласат против за поглавјето 34 со вето. Но тоа договор да е абсолвиран веќе. Не. Треба да разговараме што ќе мислат бугарите. Тоа Ако дело стават треба вето, што почне ќе да правиме договор. ако стават вето? Еве, да речеме за поглавјето 34. Сега не Значи, ставиле збориме за тоа. вето кога беше усвоено
договорот таму. Зашто ќе стават вето сега? За нашиот прием. Ама од какви причини? Не, во текот на преговорите. Значи ево ги примивте. Поглавието 34 е 5 административното. За Србија да речем има. Значи ајде да пробаме ние да си ја завршиме па да ги тие нека бидат дежурни виновници. Ама Мерсел, вака сега. Ние направивме се, и Анета е сведок и вие сте сведок и јас, ние направивме се до 2019 година. Дојде Меј, дојде Меркел, дојдоа сите, дојде Могерини, дојде Хан, кажа сменете го името, вие сте примени во Европската унија. Немојте ве молам. Немојте толку лековерно да ги гледаме работите. Зошто ни излажа? За жал, зошто ни излажа? Системот е таков комплетниот систем. Никој нема сила да ви даде гаранција, освен САД, ако сака, тоа во рамките на НАТО, гарантира и потоа ќе ги замолчи. Сега го немаме. Знаете што, проблемот е што навистина граѓанството осеќа дека и чувствува дека веќе како да функционираме без надворешен компас. Ако ова вака, Европската унија досега не уцени, дадовме се што можеме да дадеме од нашите делчиња, од државноста и од атрибутите, пак ќе се вратам на тие што ја водат власта без разлика кои се. Не политичката опција, не е важна. Нека се изјаснат пред ова граѓанство. Имаат во моментов ВМРО ДПМН е лидер на власта, неприкосновена на сите нивоа, нека иницира во собрание. Поништување еднострано, знам дека не може, но еве, договор за добро соседство со Бугарија. Нека се донесе. Значи, се откажуваат, има мнозинство. Нека се демонстрира оној став кој што не убедуваат елитите. Да покажеме дека не прифаќаме да бидеме оценети и дека на ваков начин нема ние од наша страна повеќе да даваме жртви. За европските граѓани. Зошто не се променат тие работи? Не те разбрав, искрено. Што конкретно ти иде? Што ние треба да направиме како задача? Па дома, како задача, да го ставиме договорот за добро соседство со Бугарија, преспанскиот договор. И? Па и да гласаме, да се изјасним, имаме мнозинство во парламентот. Зошто и? Еве, прашуваат граѓани. И да го укинеме тоа? Да, се укине. Да, а зашто? Има мнозинство. Да. Дали тој договор за добрососедство го рачунаме дека е базата врз која може Бугарија во тек на преговорите да не блокира? Од едно зло пак треба два злота направи. Значи, Анета, пак се врати. Многу едноставно. Македонија многу вложила, независно, добро кажавте, од која политичка гарнитура го спроведува тој процес, многу вложила. И греота е да не ги направиме, и не знам зашто толку брзање сега, кога во моментот точно тоа дипломатски напори се преговара за некаков еквилибриум во меѓудржавните односи и на билатерален план. Со Грција мислам дека е добра соработката во тој дел, со Бугарија може да се подобри по моје мислење. Зошто ние тоа да го правиме со раскинување на договори, со раскинување на кога можеме да пробаме во Брисел да ги убедиме дека со мали отстапки од страна на Бугарија и од Европската унија тој став ние нашите услови не ги менуваме, па колку пати ги сменија за многу држави. Можат и за Македонија, каков е тој став, ние преговарачката рамка не ја менуваме. Каков е тој став? Па тие го променија 10 пати ставот за Украина сега. Сега го менуваат под влијание на Соединените американски држави. И мислите дека ова што го говорите ќе биде прагма во Европската унија, колку се 28 земји или 29? Знаете зашто ќе биде прагма? Затоа што Европската унија треба сите едногласно ќе го изгласат. Вака сега ќе биде прагма, затоа што Европската унија треба да биде силна. Ако не е обединета, ако не се сите силни, дури се размисла Норвешка да влезе сега во Европската унија, што не е членка на Европска унија, во ЕФТА е. Исланд повторно да му се понуди во рибарењето. Еве дури Британија. Британија за 2-3 месеци влегува. Исланд, Норвешка се размислува како на Турција да и се прииде. Добро, и тука сме и ние. Па тука сме, пак ќе кажам. Дали ние можеме да сметаме дека ќе има политичка одлука или некоја дека Европската унија ќе ни прогледа низ прсти, дека ќе можеме во тој пакет да влеземе. Не да ни прогледа низ прсти, веќе немаме ни простор ни време за маневар кога зборуваме за европските интеграции. Само ќе потсетам, ние сме мултиетничко, не вака. Кога разговараме со Европската унија, на многу што треба да мислиш дека одлука на сите
држави членки. Значи, Тоа е имаше Европска Европската унија. комисија, но Европска комисија има стрикни надлежности за кои решава. Има други прашања Политички во Европски совет. Тоа е се шефови на Политички Јасно лидери. е, сите различно, држави Европски членки. совет, И Совет тука не Европска може да унија и кажеш така дека натаму. Европска унија да кажеш, па тука е Бугарија. Значи, Кој има право на вето? Европската комисија нас ни даде 17 препораки. Греото е да кажеме дека Европската комисија немала позитивен член за Македонија. Во сите препораки кажува оценки нели имаме 3.11, 3.09, 2.89 и вели Македонија е делимично подготвена, но може да отпочне преговори да го подобри својот капацитет во градење Да. на сите аспекти. Ова извештајот е октомврискиот, Значи што беше 17 препораки. Ама политичките лидери заседаваат на Советот на Европскиот совет и таму политичките лидери решаваат ајде Макрон ќе стане ќе каже ние дадовме со Данска и Холандија сметаме дека овој пат нашите ветувања нема да ги исполниме, нека почекаат балканците уште 7 до 8 години. И така е, 2019 беше тоа и за Албанија и за Македонија се однесуваше тоа, сега сме 2026 година. Значи, нема тука гаранција. Од кулеари чув ако можеме сега ево при крајот да му дадеме повеќе оптимистички тон Јас сум на ово наше. оптимиста, И ја да, мислам да. дека од кулеари дека се разговара нешто со некаква изјава да се излезе за да задоволи бар оно што толку многу е надувано во однос на јавноста, првенствено кај Да, нас тоа е адут на владата да значи се да и даде. да се најде адут За тоа да на може власта да и се се спроведе. очекува тоа да се случи в наредни 2-3 месеци. Бар така се работи у таа насока. Дали бугарите може да закочат на тоа не знам, но се работи на тоа и ќе беше права среќа за едно соломонско решение да се изнајде за да се одблокира постојната ситуација од тоа цело време ни чини нас комплетно како економија, ни чини како нација, па знаете Како ние се безбедност ни чини. да, безбедност се преполовуваме. Па добро, во однос на не- бројот на жителите. Значи, Да. остануваат стари луѓе тука. Да, и нашите деца не одат на истокот, туку одат во западноевропските земји. Таму ни се Не сме- децата, таму ама ги не само тоа, испраќаме. таму Да, припаѓаме ние. да. Припаѓаме секако таму во тој дел. Јасно е и во еден разговор билјали како ми рековте ЕУ одамна ќе ни речеше чао довиđenja, само што и требаме тука малку геостратешки, иако веќе не се согласувам со таа теза бидејќи дел од коридорите веќе се ги градат Романија, Бугарија према Грција, се прават планови и железнички патни коридори да не заобиколат 200 километри сме по должина и по широчина. Не е многу нешто страшно за решавање Ама не може таа територија. Ама не може стратешки документи од некој кој што ги дал уште големи умови како Гледстон, како Бисмарк, кои што кажале дека Вардарската долина не е краткиот пат до Средоземното море од централна и југоисточна Европа. И тоа е факт. Колку и да се обидуваат, Во денешницата веќе со брзи возови, брзи автопати, 200 километри за една добра кола на еден добар автопат не значи само нешто да кажам ништо. зошто Европската унија Тоа треба да сакам не го прими. кажам. Само да ви кажам. Знаете колку ќе го чини европскиот граѓанин анкета на Конрад Аденауер од Белград, фондацијата Конрад Аденауер, ги има тука во Скопје, ги има во Софија, ги има во секаде во Загреб. Знаете колку ќе го чини европскиот граѓанин да влезат сите земји од Западен Балкан годишно од неговиот домашен буџет? 5,9 евра. Толку чини едно кафе у Брисел. Толку ќе го чини, толку ќе чини едно кафе да испие за да подели од европските структурни фондови да сите земји од Западен Балкан, зборувам заедно, Србија, Босна, Црна Гора. Тоа е тоа. Не е само дека ги немаме европските пари, па Амбасадоре ние ги имаме Ѓорче, преку фондовите, па не ги користиме. Има Да, завршуваме. еден клучен проблем пред да прашате. Значи, ако ја пропуштиме оваа ситуација, за 2 години најверојатно коридорот 4 многу ќе зајакне тоа преку Унгарија, Руманија, Бугарија и Грција. Значи се елиминира коридорот 10. Готово, завршуваме, да. Мора да завршиме овде, почитувани, завршуваме, следуваат вечерни вести, од мене пријатно.